Благодарам, претседателе. Комисискиот амандман што се предлага гласи: во член 21, во ставот 1, по зборовите „Министерство за економија и труд“ се додаваат зборовите „Министерство за образование и наука“. Амандманот се поднесува заради подобрување на текстот на законот, односно заради размена на податоци кои се потребни при остварување на правата на студентите и учениците согласно законите од областа на образованието. Размената на податоците е клучна како за соработката помеѓу институциите, така и за статистички евиденции, кои пак се клучни при креирањето на проектите, стратегиите и политиките на државата. Наградувањето, односно надградувањето на националните статистики со нови податоци треба да биде наша континуирана цел, затоа што квалитетните статистики се клучни за процесите за носење добри одлуки и за водење здрави економски политики во иднина. Ви благодарам.